Европската комисија смета дека Република Македонија има право да си ја заштити границата од нелегални преминувања. По вчерашниот обид на емигранти од Африка и Блискиот Исток, насила да преминат на македонска територија од Грција, портпаролот на Еврокомисијата, гркот Маргаритас Схинас, ја испрати пораката, додавајки дека вчерашните слики од границата само потврдиле дека е потребно европско решение на бегалската криза. Портпаролот Схинас додаде дека Македонија е трета земја што е дел од Западно-Балканската координацијска мрежа и отие земја што превзема некои обврски по состанокот на шефовите на државите долж Западно-Балканската рута на 25 октомври 2015 година на состанокот во Брисел. Тој посочи и дека ситуацијата е таква каква што е, односно каква што се бара од Европа да се реши кризата. Министерот за надворешни работи Никола Поповски во разговор за емисијата Newsnight на британскиот јавен сервис BBC изјави дека македонската полиција во понеделникот била соочена со насилен обид на неколку стотици лица да ја преминат границата од страна на Грција и поради тоа била принудена да реагира со цел да се спречи илегално и неконтролирано минување на границата. Поповски рече дека не е коректна оценката на новинарот на BBC дека македонската полиција употребила солзавец врз деца. Имавме обид на околу 400 млади мажи со сила да влезат на македонска територија од Грција. Припадниците на безбедносните сили беа соочени со ситуацијата во која имавме насилен напад од страна на неколку стотици мажи кои се обидуваа да влезат на одредена територија без да бидат регистрирани или да се упатат кон центрите за регистрација. Тоа не е во согласност со договорот што го постигнавме на европско ниво. Ако ме прашате мене, за Македонија е најлесно едноставно да се тргне настрана и да им дозволи на сите мигранти да ја минат нашата територија на пат кон Западна Европа. Но европските држави лобират токму против ваквото решение, изјави министерот Поповски за британскиот BBC. Инцидентот што мигрантите го предизвикаа во понеделникот околу Пладне беше една од водечките теми на светските медиуми кои известуваа за собирањето на меѓу 5 и 7 милијади мигранти на границата кај Гевгелија. Одлучни сме да не станеме складиште за мигранти доколку дојде до затворање на границите, затоа и се залагаме за координирана акција, вели председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов во интервју за Шпигел онлайн. Иванов не исклучува можноста од затворањето на Балканскиот коридор, но предупредува дека таквиот потек има големи последици за Македонија. Немаме интерес од тоа состојбата во Грција да се влоши или пак целиот товар да падне на Грција. Оваа криза еден ден ќе заврши, но ние ќе останеме соседи за секогаш. Немаме желба да го жртвуваме овој однос поради тоа што институциите на Европската Унија не функционираат соодветно, вели Иванов прашан како гледа на можноста Македонија да стане нова граница со Европската Унија во однос на затворањето на границата со Грција. Општината Штип и владата на Република Македонија на 75 домаќинства од Штипскиот регион им ги исплатија штетите од минатогодишните поплави. Според Општината Штип, на сметките на земјоделците и на собствениците на викенд куќи за штетите кои ги има од поплавите во нивните објекти или фарми, се исплатени 2.241.010 денари. За разлика од порано, кога се исплакаше само 15% од утврдената штета, сега станува збор за 100% обештетување што беше најавено од поранешниот премиер и представниците на владата на Република Македонија при ланската посета во Штип, кога се случија поплавите на крајот на јануари и во февруари 2015 година, рече портпаролот на Општина Штип Драган Ристов. Тој додаде дека пред неколку месеци се исплатени штетите од поплавите кои ги има земјоделците на нивните ниви и земјоделските култури. Фабриката Југохром од Јегуневце денеска го рестартираше своето производство со вклучување на две печки, информираше генералниот директор на Југохром Васко Скендеровски. Тој посочи дека согласно нивната одлука донесена кон крајот на декември, Југохром привремено ја стопираше својата работа за време на јануари и февруари со цел да го даде својот придонес во намалувањето на загадувањето на воздухот. Се докажа дека нашето тврдење дека Југохром не е единствениот, а уште повеќе најголемиот загадувач на воздухот во регионот, така што по изменување на двата месеци го рестартиравме производството со вклучување на две печки со вкупна моќност од 25 мегавати. Постепено ќе продолжиме и со враќање на работниците на работа и сегашната бројка изнесува на 400 работници. Се планира и враќање на другите работници, откако ќе следи вклучување и на другите печки и постигнување на максималното дозволената моќност од 50 мегавати, изјави Скендеровски.
Денешниот ден, што во американскиот политички календар се нарекува Супер вторник, е клучен во кампањата на кандидатите за председателската функција во Соединетите Американски држави кај Републиканската и Демократската партија. Републиканците и демократите од 12 сојузни држави и Американска Самоа денеска на првични избори и локалните партиски собранија ќе го изберат својот фаворит за прв човек на државата. На денешен ден почнуваат да гласаат и избирачите демократи кои се наоѓаат во странство.